Комерцијални објекти, односно трговски центри и хотел, е предвидено да бидат изградени во близина на граничниот премин Меџитлија. Ова го потврди од Министерството за транспорт и врски, кои се надлежни за спроведување на овој проект, што е во рамките на приоритетната програма на владата, која и го финансира. Истиот е опфатен со програмата за изработка на урбанистички планови и државна урбанистичка планска документација на владата на Република Македонија за 2010 година. И со овој урбанистички план е предвидена изградба на мали трговски единици, големи трговски единици и хотел во близина на граничниот премин со Република Грција. Значи, идејата е со усвојувањето на овој урбанистички план да се овозможи изградбата на објекти кои што ќе бидат комерцијални, значи трговски центри и хотел на во самата близина на граничниот премин. Основната цел на усвојувањето на овој урбанистички план е привлекување на нови инвестиции кои што ќе го раздвижат овој дел од Република Македонија, односно ќе придонесат поголема фреквенција на луѓе, меѓутоа и на приходи. На теренот ќе биде извршена проверка на имотноправната состојба на земјиштето. Се очекува по комплетирањето на сите законски процедури да отпочнат активностите за реализирање на зацртаните објекти. За сега не е точно предвидено за колку време ќе биде комплетно изграден овој комплекс од трговски центри и хотел на излезот од државата. Оние локации кои што се во собственост на Република Македонија, Министерството за транспорт и врски ги дава, ги распишува по пат на оглас, на кој што може да се пријавуваат сите лица кои што ги исполнуваат соодветните критериуми за учество во јавно надавање, за отуѓување на предметните земишта. Најповолните понудувачи по уплаќањето на соодветните средства се обврзуваат со договор да ги изградат соодветните објекти, значи објектите кои што се наменети на земјиштето кое што е отуѓено во определен рок во зависност од објектот. Од Министерството за транспорт и врски побаравме одговор дали слично како и во пограничните хотелски објекти од Гевгелискиот регион и во состав на овој хотел ќе се наоѓа казино. Идните инвеститори ќе мораат објектите кои што ќе ги градат да бидат изградени во согласност со урбанистичкиот план кој што треба да е усвоен од страна на општината, на Советот на Обштината, и исто така треба да ги поседуваат сите соодветни дозволи и лиценци за работа, што значи дека се разбира дека инвеститорот кој што ќе гради хотел во рамките на хотелот може да предвиди различни содржини, меѓутоа за сите треба да ги поседуваат соодветните дозволи за работење. Наследната седница на Советот на Обштина Битола на дневен ред се наоѓа одлуката за донесување на урбанистичкиот план за комерцијалните објекти во близина на граничниот премин Меџитлија.